Еве, сакам да кажам, има и тука од Гевгелија кои тргнале во Катар или Дубаи, тамо се иселиле од тука, кажуваат дека агенциите им кажуваат дека 1000 долари ќе им дават, на крај та завршува, не се точните информации, за 600 долара, после ќе стигнат тамо, им дават 600 долари. Со каква егзистенција ние ќе зборуваме кога едно кажуваат, а после друго испаѓа? Со тие 600 долари не може да си ги покриеш и трошковите и на крај та ќе бидат разочарани и ќе се вратат, а договор потпишан 2 години и може се случува и да не им ги платат и тие пари. Значи, треба трезвено да се размисле. Гевгелија стана таков град што младите заминуваат од тука, нема работа, агенцијата ги вика, да, така е, кога ќе стигнете тамо ќе имате добри услови, а испаѓа нешто друго, соодветно, што не е во тоа што они го кажуваат. И еднаш треба да ставиме крај, и државата треба да се преземе мерки во тоа, затоа што младите треба тука да останат, а не да заминуваат во странство, во несигурни држави. Толку.